beneficijite, pregolemite beneficiji, pregolemite trošaci koji nije gi imame za apanaži, za penziji, za doživotni penziji, za drugi izdatoci koji gi koristat spored zakonot koji v ovoj parlamentaren dom se izglasani vo tekot na izminatite godini pa i deceniji, smetame deka treba da bidat сериозно ревидирани и да бидат укинати или во најголем дел редуцирани до едно пристојно, нормално човечко ниво. Вака изгледа како Македонија да е еден султанат во кој газди се оние што се на власт. Во било која смисла на зборот, дали се локални шерифи или се бивши председатели, тие едноставно го цицаат доброто на ова, на овој народ, на овие граѓанки и граѓани кои едноставно не можат повеќе да го издржат тој товар.